Почитувани, поради неажурноста и неспособноста на власта, постојано сме на удар на разни зарази во сточарството во Македонија. Слабиот менаџмент и неспособноста на раководните лица во Министерството за земјоделство и Агенцијата за храна и ветеринарство придонесоа до појава на птичји грип во земјата. Првите лабораториски анализи кои се направени на примероци од угинато животно во село Злокуќани покажуваат дека овој опасен вирус за птиците е присутен во Република Македонија. Постои огромна опасност вирусот да се прошири, но и можност тој веќе да е проширен на цела територија на државата, со што ќе нанесе сериозен удар врз живинарството како една од сточарските гранки. Станува збор за вирус, односно болест која што има висока смртност кај живината. Почитувани, повикуваме Агенцијата за храна и ветеринарство, наместо да куца бледи соопштенија и да се правда, да спроведе добра, брза и ефикасна епидемиолошка истрага на лице место за утврдување на вратата на инфекција и брзо носење на рестриктивни мерки од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство и нивна имплементација на терен, со цел ограничување на ширење на оваа заразна болест, односно заштита на големите живинарски фарми ширум државата. Ширењето на болеста ќе значи ставање клуч на сите капацитети од областа на живинарството, со што ќе доведе оваа доходовна гранка во сточарството во Македонија да згасне, а илјадници семејства да се доведат до работна егзистенција. Ви благодарам.